Добар ден, почитувани гледачи. Во пресрет на месец мај, месец посветен на подигнување на свеста за карциномот на кожа меланом, во денешната визита со професор доктор Андреј Петров, специјалист дерматовенеролог од клиничката болница Аџибадем Систина, зборуваме токму на оваа тема, на некој начин да допреме до сите вас, до секого од нас, дека мораме да размислуваме и за вакви работи. Добар ден, доктор Петров, и добре ни дојдовте. Добар ден и мило ми е што повторно сум во визита. Так, да. Живееме во пандемија со COVID-19. Сето внимание ни е насочено кон начинот на заштита и превенција, ама не смееме да ги оставаме настрана и другите здравствени проблеми, бидејќи секој на свој начин си е сериозен. Рано треба да биде откриен, за рано да биде и лекуван. Карциномот на кожа меланом, колкава е застапеноста и кај нас и во светски рамки? Па, за жал, се поголема е застапеноста кај нас, а и во светски рамки бројот расте. Оно што можем да го истакнем е дека веќе практично нема недела или на дневна основа некојаш да регистрираме нови случаи. За жал, тоа е еден проблем на кој се повеќе и повеќе треба да мислиме. Се работи за сериозна болест која има своји брзо растечки карактеристики и заради тоа е многу важно да се препознае на време. Ние и како фела, како дерматолози, цело време одиме и со кампањи. Ние, она јуромеланома или евромеланома кампања која во мај месец ја тера цела Европа, се прави и кај нас и во земјата, така што сакаме да скренеме внимание на граѓаните за значењето, за важноста на овој тип на рак на кожата, кој многу брзо се шири, брзо дава метастази и заради тоа треба да биде со време откриен. Ако биде со време откриен, шансите за преживување се големи. Така, и тоа е токму најголемата опасност, така кај овој карцином. Да, тоа е многу брзо, како незабележително и неосетно може да се шири. Тоа е најчестата причина за смрт од кожни болести. Да. Значи, тоа е кожна болест која е од сите кожни болести најчесто се умира и заради тоа е особено акцентираме, многу е важна. И тука влијанието на околината, на факторот на околината, на сонцето, на влијанието на ултравиолетовите зраци, се оние важни работи кои мораме да ги знаеме, од кои мора да се заштитиме. Да не зборуваме за ризикот од употреба на оние вештачки извори на светлина, како што се солариуми и така натаму, бидејќи Светската здравствена организација уште одамна има класифицирано ултравиолетовото зрачење и сончевата светлина како канцероген. Така да, затоа и еве во предстојниот период што ни доаѓа, кога е 7, 8, 9, 10, па дури 11, така мораме да бидеме многу внимателни, барем во оние делови од денот кога е најсилно сонцето, да се заштитиме или да не се изложуваме на сонце. Да, треба да се штитиме од сонце. Да. Тоа е нешто што е многу важно. Така да. Луѓе под зголемен ризик за појава на карцином на кожа или пак едноставно сите може да бидеме во... Па има оние луѓе што се со светла боја на кожата, со светли очи, луѓе кои имале историја, анамнеза, значи за појава на овој тип на тумор кај некој од фамилијата. Сето тоа се ризик фактори кои треба да ги имаме предвид. Луѓе кои се хронично експонирани на светлина. Иако таа повеќе влие кај некој други типови на рак на кожа, хроничната акумулација, меѓутоа особено акутните експозиции во детство. Оние изгореници низ кои сите сме поминале се смета денес дека може да бидат дел во таа карциногенеза, во таа мутагенеза која настанува во ДНК, во клетките, која доведува до развој на овој тип на многу опасен малиген тумор на кожата. Така. Бенките што ги имаме на телото, треба постојано да ги следиме од време на време, сами да правиме како еден преглед и во моментот ако забележиме некаква промена, веднаш да се појавиме, меѓутоа и редовните дерматолошки прегледи, така, скринингот на... Секако, треба да се прават скрининзи, треба да се прават прегледи. Само прегледот е од исклучителна важност. Да. Тоа ABCD правило кое ние го повторуваме, промени на обликот, промени на бојата, промени на диаметарот, растот на некоја бенка, се доволен индикатор да се отиде на дерматолог. Ако ќе се дојде на дерматолог, таму има едно средство кое за 50% има зголемено диагностиката, прецизната на диагностиката кај овој тип на кај рано откривање на меланомот, тоа се вика дермоскопија. И ние со дигитален дермоскоп кај нас во болница, да речеме во Аџибадем Систина, тоа го работиме.
Така, да. И кога веќе ќе се направи еден преглед, се следи барем некоја сомнителна бенка. Не мора да покаже таа во моментот, така дека е опасна или сериозна. Периодот на редовно следење е еднаш годишно. Да. Ако е нешто посебно опасно, тогаш има и краткорочно следење, тогаш му кажуваме на пациентот да дојдете за 3 месеци, за да видиме што се случува после 3 месеци. Меѓутоа, на дневна основа промени не може да се случуваат, има за малку да се релаксираат и вашите гледачи, да, а и нашите пациенти, тој период на карциногенеза трае. И заради тоа не значи дека треба утре или задутре да дојдете на преглед, меѓутоа нешто што гледате дека почнува да се менува, наблюдувајте го, инспектирајте го, ако видите дека нешто невообичаено се случува, најдобро е да се дојде на преглед и да се види, да, со дермоскоп. Така. Не се под ризик само деловите кои што се изложени на сонце од телото, туку и оние кои што се покриени со облека. Да. Бенки кои, да, што се на некои места каде допира работ на облеката, кај женската популација, градникот или, да, некоја друга, нели? Може на било кој дел од, така, од кожата да биде локализиран овој тип на тумор, кај да речеме кај мажите е најчесто на трупот, на, така, телото, кај жените е најчесто на нозете. Се ова може да се јави на лицето, меѓутоа за разлика да речеме од базоцелуларниот карцином кој се јавува од светлина, од директно влијание на ултравиолетово зрачење, и исклучиво се јавува на фотоекспонирани делови, меланома се јавува и на покриени делови на телото. Може да се јави на било кој дел од телото, може да се јави на слузници. Така. Оној страх кој што постои кај народот дека ако бемката се чепка, нешто лошо може да се случи. Па веројатно ги одвраќа, така, да одат на дерматолог, да направат проверка, бидејќи нели третманот, па, тоа веќе е некоја сомнителна е. Тоа е нешто што се што е една, како да кажам, една лажна представа која им се создава на пациентите, или едно стравување кое е неосновано. Да. Во контролирани студии на огромна серија на пациенти денес е покажано дека механичката повреда на бемка ништо не може да предизвика. Апсурдно е да зборуваме за значењето на хирушката интервенција тогаш кој имате некоја сомнителна, суспектна бемка. Значи, ако нешто е тумор, малигни, што ќе му правите? Мора да го оперирате. Нема, не, тоа што ќе го оставите во организмот да стои, не значи дека ќе се подобри, тој само ќе се шири. Така, тоа е една абсурдна теза која, да кажем, едно ненаучно верување кое се пренесува со години. Веројатно заради тоа што некој некогаш дошол многу доцна на преглед, или па се работело за нешто сосема друго. Меѓутоа, во суштина е ненаучно и неиздржано, и тоа прави да голем дел случаи доаѓаат и во многу запуштени стадиуми кога веќе не може да се помогне. Но за среќа, оваа здравствена култура кај помладите генерации на населението особено дава оптимизам и многу од нив доаѓаат, да кажам, во, и се фаќаат дел од овие промени во раните фази кога навистина излекувањето е 100%. Така. И тоа е всушност најдобрата заштита, така, од карциномот на кожата, така. Најдобра заштита е да тој се отстрани хирушки во стадиумите, или во инситу стадиум, во нулти, или во првиот стадиум каде што безмалку, или во вториот стадиум каде што е огромно преживувањето 5-годишно, што се смета дека е комплетно излекување. Така, да. Веројатно има и случаи кога сосема случајно ќе се открие, така, дека ќе почнал да се развива. Сме имале случаи кај што во овие бесплатни кампањи што ги правиме во мај месец, да, во Аџибадем, асистина за скрининг на бемки, да откриеме меланом во инситу стадиум, во најран стадиум, значи во нула стадиум, кај што практично тоа е, како да ви кажам, среќна околност, да, што дошол човекот, не тоа нешто што му пречело, туку нешто сосема друго што сме го регистрирали, на крај испаднало дека е меланом во нулти стадиум, кој со хирушка интервенција оди надвор и човекот може да живее неограничено долго, така, толку колку што му е векот. Така. Проблемот е веројатно кај малку повозрастната и постарата популација, да ги натерате и убедите, така, дека треба. Се повеќе и повеќе луѓето се решаваат да дојат. И тоа е резултат на зголемената здравствена култура на населението, на навиките на населението. Ако компарирам со некој, да кажам, ситуација од пред 20-тина години, ова е драстично различна ситуација. Така. Добро и редовно информирани. И тоа е едно. На информацијата, на медиумите, на прецизната, правилна информација се од непроценлива важност, бидејќи најлошо е од овие полу
полувистините и лажни информации која се, која се користат. Така. Како новитети и нешто што ново се случува кај па ново, може да кажам дека ние повеќе даваме акцент сега паралелно со овие медицинските здравствените, да кажам, проблеми, даваме акценти на естетиката, отворивме нов одел, односно се преселивме во рамки на болницата во еден многу поголем, помодерен простор каде што даваме повеќе акцент на естетика, кој го нарековме центар за перфекција, каде што работиме одредени процедури на разобувување на луѓето, ласерски третмани, имаме 4 ласерски системи кои ги употребуваме, употреба на пополнувачи на ткивата, на ботулином токсин, мали хирушки интервенции на кожа, а сега во соработка и со нашите колеги од пластична хирургија, во идејата е да се шириме во, во дел, да речеме, на одредени реконструктивни зафати, како што се обликување на дојки, аугментација на одредени делови од телото, значи назначување процедури на слабење, и тоа е нешто што е компатибилно со светските трендови, и ние се трудиме да бидеме во чекор со времето, во секој случај од аспект на дер... треба нели да го имаме тоа кај нас. Треба да го имаме и од аспект на дерматолошкиот дел од овие процедури, мислам дека работиме се тоа што се работи во било која современа болница во Европа. Така, да. Можностите се бројни, така? Оно што може да им се понуди на оние кои што сакаат да имаат услуга. Има бројни можности. Ние сме многу внимателни пред да нешто препорачаме, затоа што секојаш идејата е прво да не му наштетите на пациентот. Тој, кога ќе дојде кај вас, треба да излезе подобар, треба да излезе прво здрав, а ако дојде за естетски третман, треба да излезе поубав, а не да биде потоа пишман што што дошол. Заради тоа, на еден, да кажам, многу внимателен начин им сугерираме што е она што е добро за нив, спрема типот на кожата, спрема возраста, спрема очекувањата кај пациентот, многу се битни да бидат неговите очекувања реалистични. И вие треба да го соочите со реалноста. Ние не можеме драматично да ја смениме сликата на секој од нас, ама можеме многу работи да ги подобриме, да бидат многу подобри. Па дури и во ова ковид време и во ова ковид пандемија вреди да размислуваме и за тие работи. Потребно е да мислиме и на нешто убаво и на нешто поинакво, така? Да. Дојде време кое едноставно мораме да мислиме на нешто убаво, бидејќи вака веќе не се трпи. Така, така. За самиот крај една порака до нашите гледачи, еве конкретно за карциномот на кожата и меланомот за кој што зборувавме во овие минути што измина. Моја порака е она што и веќе го зборувавме, секогаш го истакнувам дека вреди секогаш да се дојде на преглед, вреди да се направи дермоскопски преглед, да се провери одредена бемка, доколку е сомнителна, подобро е да се извади, отколку да се чека и да се ризикува. Моето правило до кое јас се придржувам во, во тој дел од мојата работа е дека опасноста од меланом секогаш е подобро да се прецени, отколку да се подцени. А ако се прецени, ќе имаме мала некоја лузна која ќе носиме еден белек на тоа што сме го направиле. Меѓутоа, ако се подцени, последиците може да бидат сериозни. Така, може да не чини и живот. Може да не чини живот, да, заради тоа што тој брзо се шири, продира помеѓу по лимфни садови, по, по крвни садови, дава оддалечени метастази и потоа контролата на болеста е многу потешка. Не велам дека е невозможна, за и оние пациенти кои евентуално имаат, се лекуваат денеска успешно и со овие случаи, меѓутоа е многу потешко. Така, да. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вам на поканата. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со програмата. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте.